15 години без епилог е судскиот процес за убиството на тројцата полицајци во Арачиново, Кирил Петрушевски, Ерол Готак и Ацо Ангеловски. Судењето почна во основниот суд Скопје 2, продолжи во единица. Во меѓувреме се сменија суди и обвинители, двајца обвинети починаа. Првата пресуда која беше ослободителна падна на апелација во 2002 и сега им се суди на четворица обвинети. Роднините кои редовно доаѓаат на судењата се незадоволни поради одолговлекувањето. Велат постојано некој не се појавува. Најавија дека по завршувањето на овој процес ќе бараат нова истрага, бидејќи велат оваа постапка не води кон целта. Нашата голгота на родителите продолжува по судските коридори и може би ќе дочекаме некаква одлука, меѓутоа ние во тоа не веруваме. Може би нас ке не нема, но ние ќе оставиме аманет што други ќе ја продолжат борбата за вистината. И денешното ручиште се одлучи. Од МВР побарале дополнителни информации за тоа што конкретно треба да преземат, за да може да се спроведе реконструкција на убиството. Но со оглед на тоа дека е помината декада и пол, адвокатите велат дека голем проблем за реконструкција е тоа што многу нешта се од тогаш променети пред се конфигурацијата на местото. Токму реконструкцијата е главна забелешка поради која апелација го врати предметот на судење од почеток. Далеку е од тоа да не е преземено ништо, направено е многу, но фали уште многу за сутврди целосна и потполна фактичка состојба, бидејќи се работи за едно тешко обвинение за кое знаете дека е предвидена казна и доживотен затвор. Што значи треба големо внимание, голема предострожност за да некој оглаши за вино и осуден до животна робија, тоа треба стварно да има сигурни докази и апсолутно докажани. Од судот вела дека во најскоро време ќе го достават мислењето до МВР за да може да се спроведе реконструкцијата. Што се однесува до досегашните одлагања на предметот, најчесто станува во збор за отсутство на некој од обвинителите или односно на некој од странките. Треба да се има предвид дека се постапува по напасцијата на второстепениот суд и дека треба да се произведат сите действија со цел да се утврди материјалната вистина во овој предмет. Ние сочувствуваме со болката на семејствата, но како и да е, судот мора да ги почитува законските правила при водење на една постапка. Ноќта на 11 јануари 2000-та, на влезот на Арачиново со автоматско оружје беа изрешетени тројцата полицајци.